Албанија и кажа збогум на Македонија. Тирана го отвори првиот кластер во преговорите за членство на Албанија во Европската Унија. Тие во Луксембург ја одржуваат втората меѓувладина конференција со ЕУ и го отворија првото поглавје „Основни вредности“. Откако патиштата на Македонија и Албанија се раздвоија, албанскиот премиер Еди Рама порача дека се чувствувале тажни што браќата од Македонија сѐ уште не успеале да влезат во оваа фаза од процесот. Тој упати низа критики за досегашниот однос на некои земји членки на ЕУ кон Македонија поради блокадите изминатите години и рече дека е направена голема штета на државава врз база на историски прашања кои треба да ги интересираат исклучиво историчарите, а не политичарите. Mirë të gjithëve. Jam vërtet i lumtur që gjendem këtu së bashku. Да ја спречиш Македонија, потоа Северна Македонија и се надевам нема после да стане Јужна Македонија, да го направиш ова. Правиш голема штета на еден народ, голема штета на нашиот регион. Продолжувам да стојам на ставот и сакам на сите да им кажам дека ова не е конфронтација. Јас го сакам Александар Македонски, сите го сакаат Александар Македонски. Но јас не сакам да знам каде е роден и не претендирам како Албанец да земам дел од неговите гени, затоа што имаме многу Албанци кои претендираат дека Наполеон бил Албанец. Да не сакате да создадеме билатерален проблем со Франција за ова. Затоа што после ќе имаме еден билатерален проблем за Корзика и ова никогаш нема да заврши. Ајнштајн бил Албанец, знаете ли? Ве молам, мора да бидеме сериозни. Кластерот 1, „Основни вредности“, кој се отвора денеска, а се затвора последен, опфаќа основни реформи, вклучувајќи правосудство, основни права, јавни набавки и финансиски надзор. Напредокот во овие области ќе влијае на темпото на преговорите. Албанскиот премиер истакна и дека за членство во ЕУ не е доволно само да се подигне европскиот дух, туку треба да се работи на промена на реалноста во земјата, со цел да се обезбеди владеење на правото и функционирање на законите и уставот. Албанија е првата земја кандидат што ги отвора преговорите по изменетата методологија на проширување на Европската Унија. Македонската влада и честиташе на Албанија за отворањето на преговарачките поглавја, но истовремено жали за состојбата во која се наоѓа Македонија. Честитки стигнаа и од опозицијската ДУИ. Лидерот на интегративците порача дека ова се извонредни вести за Албанија, Албанците и целиот регион, споменувајќи го очајот што Македонија се одвои од Албанија.